Во следниот период ги најавуваме настаните, тоа се две театарски престави. Едната е театарот Густос од Благоевград со една интересна пиеса, потоа театарот од Ацо Шопов од Штип. Исто така и они ки ни гостуваат со две престави. Најавуваме така неколку концерти за најмладите, еден фолклорен концерт кој ќе се случи крајот на мај и кој што го замислуваме онака интересен за постарата генерација. Ќе имаме и неколку автентични настани кои што за прв пат ќе се случат во Берово. Тоа е фестивалот на креативни уметности и индустрии, за кој што вложуваме огромни напори да донесеме голем број на уметници кои што ќе ги промовираат, ќе промовираат својата професија или својата индустрија на посетителите во Берово и ќе можат да ги продаваат своите производи. Тоа ќе биде 3-денен фестивал кој што за прв пат се одржува ваков фестивал во овој дел од републиката и се надевам дека ќе биде на задоволство на сите оние кои што ќе присуствуваат во Берово за тој период.